Добар ден на сите. Јас викувам седницата на Комисија за економски развој на Советот на Општина Битола. Констатирам дека имаме мнозинство во комисијата, така да можеме да почнеме. Значи, јас викувам седницата на Комисијата за економски развој на Советот на Општина Битола на 24.03.2022 година во 11 часот со предлог на следниот дневен ред. Имаме само една точка на дневниот ред и тоа е извештај за реализација на програмата за економски развој во Општина Битола за 2021 година. Представник од Општина Битола имаме. Најпрвен дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? Сите сме за. Добро, ви благодарам. Ја отворам дискусијата по првата точка. Го молам представникот од Општина Битола да се произнесе. Повелете. Добар ден на сите. Се извинувам малку што каснев, ама секретарот ме викна и имаше некои гости дојден, мораше да присуствувам да му дадам некои одговори. Значи, доставена ви е програмата. Јас многу нема да должам по неа, освен да кажам дека реализирана е со 52,78%. Имате во прилог на програмата детално по преглед еден како се трошени средствата од оваа програма, што ние работиме, односно детално за секој објект колку е направен трошок по однос на проектирање, генерално по проектирање, други некои ставки што има таму. На крајот се додадени и за разлика од она последната програма, кај што во ноември, односно последната измена што имате на увид, значи на крајот на оваа извештај е додадено и делови кои што не можеа да се видат во однос на кои се однесуваат на ревизиите за кои што Општина Битола има предвидено одредени средства, кои што претходно беа ставени во ставките, да речам, во самите проекти. Малку е комплицирано тоа да се објасни, меѓутоа ќе се потрудам. Значи, имаме одредени проекти кај што во однос на проектирањето, кај што имаме проектирање заедно со ревизија. Така стои во проектната програма, така стои во јавната набавка и така и тоа го спроведуваме за одредени проекти, меѓутоа за други проекти кај што, односно по рамковна спогодба, кај што имаме стриктно ревизија за објекти од прва категорија, втора категорија, таму тие јавни набавки ги спроведува, односно тие склучување на договори за ревизија ги спроведуваме поединечно за одредени објекти, кај што имаме проекти или стари или нови нарачани, кај што немаме ревизија во склоп на проектот. Така да тука јасно е, мислам, на крајот е кажано колку вкупно имаме потрошено средства стриктно за ревизии по тој основ. Друго не знам што би друго би кажувал. Има една ставка овде кај што викаме дел од училиштата самостојно аплицира за своји средства, за реконструкција или рехабилитација или за други работи, поправки внатрешни. Тие средства беа обезбедени од страна на Министерството за образование и ние со тие средства директно не менаџиравме, него директно образованието со училиштата. Така да овде не е ни ставена како ставка, што, да речем, ја имате сигурно во извештаите што ќе ги дават училиштата за нивната работа во 2021 година. Толку на кратко би имал јас. Ви благодарам за излагањето. Доколку има некој да праша, повелете, колега. Пошто немаме увид во материјалите, има некоја грешка, што во папката за локален економски развој стои програма некоја за туризам. Значи тоа да се коригира, пошто го немаме извештајот, немаме ништо на увид. Така, во материјалите што ни се доставени, да го коригираме за да имаме, или дајте ни испечатено нешто. Точно, значи ќе гледаме денес да се коригира ова, ќе го доставиме до председателката. И ние имаме
програма за туризам, меѓутоа таа е во 10 часот имаше, мислам, Не, значи во папката кај ше за локален економски развој, таму има програмата за туризам, го немаме извештајот. Нигде не можеме да го најдеме за извештајот. туризам извештајот или За економски развој извештајот ни Да, го нема така во е материјалите. оставено. Таму ама во беше. некоја друга папка да не ви Е, па, стави. а внатре кој ќе отвориш е туризам. Ама вака и во економски развој е и туризмот. Меѓутоа како посебна програма за Да, за ама туризам е дадена како извештајот- посебна Добро, програма. извештајот како ние овој го немаме да А ни се овој го достави. нема? Да. Да, ќе се коригира. Добро, тоа ќе Да, му кажете на ќе се службите. коригира. само тоа. Да, ќе се Да каже. речем, не знам. Да. Не е спорно, не е страшно. Да. Дали некој друг има нешто да праша? Значи правиме муабета, немате материјал вие. Да. Мислам. Добро, генерално, значи тоа е, ќе го разгледате, значи 52% добро е, да речем, некоја реализација, за разлика од минатата година, не знам колку беше, 37, 8, не е фаќате да збор колку беше. И во ова, кој ќе ја добиете табелата, се гледа, значи, тие што се на крајот со нули, значи, не се реализирани, тие сигурно, не сигурно, него во програмата за 2022 се префрлени. Значи, се не може. И ние, ова програма што имаме за 2022 е малку, да речем така, голема. Сигурно нема цела да реализираме, меѓутоа како ставки стојат сите, затоа што не знаеме во кој момент некој ќе побара во тој дел да се работи. Тајни се сите идеи и сите работи за 2022. Така да и за 2021 има нули, тие што се нули, значи или се отфрлени, да речем, во 2021 или пак се префрлени во 2022, што лесно може да испоредите со ова програма што ја имате табелата за 2022. Добро, и порано сме имале ние преференции. И ако имате некои прашања дополнителни, кои ќе ги разгледате овие, мислам, извештаите, ќе прашате слободно, не е проблем. Добро, ви благодарам. Ја заклучувам точката под број 1, извештај за реализација на програмата за економски развој во општина Битола за 2021 година. Истата ја ставам за гласање. Кој е за? 2. Кој е против? 2 се за. Кој е против? Нема против. Воздржан? И двајца не гласаат воздржан. Констатирам дека дневниот ред е исцрпен и состанокот завршен. Ви благодарам.